Добар ден, добре дојдовте во уште едно издание на оваа голема, грандиозна наградна игра на ЕВН Македонија, сабота, 13:30 часот. Овде сме, овде се нашите играчи за денеска, кои што ќе се борат за вредносен ваучер од 100.000 денари, кој што го доделува ЕВН Македонија. Имаме нова услуга од ЕВН Македонија, во ова 12-то коло, јас треба да ја промовирам, вели вака: говорно сандаче од ЕВН Македонија. Сега во секое време имате увид во состојбата на вашата сметка. Значи, со говорното сандаче проверете ги вашиот вкупен долг кон ЕВН Македонија, износот на вашата последна фактура за електрична енергија и рокот за плаќање на вашата последна фактура за електрична енергија. Бројот кој што вие по желба сакате или не сакате да го свртите е 089 089 089. Колку швалерски број имаат ЕВН Македонија. Да ги поздравиме со еден аплауз за оваа нова услуга. А зошто ви се корисни овие информации што може да ги добиете преку говорното сандаче? Значи, вртите таму во говорното сандаче и се јавува еден автомат и вели што сакате да направите. И стискате еден, два или три, во зависност која услуга ја барате. А зошто е тоа корисно? Фактурата за електрична енергија сѐ уште не ви е пристигната? Со црвено напишано. Тоа значи, со користење на услугата ќе ги добиете потребните податоци за да ја платите фактурата во која било банка или пошта, без да мора да ја чекате фактурата да пристигне. Па дома дошла, па не дошла дома, па зошто не е дојдена? Два, не сте сигурни дали ви се платени сите фактури за електрична енергија. Кај ми е сметката? Еве, јас дома, не знам, ама кај ми се патиките? Ако имате случајно заборавена фактура за електрична енергија, може тоа да го проверите преку говорниот автомат без да мора да излезете од дома. Најбитна работа. Штом излегуваш од дома, 500 денари ќе потрошиш на глупости. Имате одобрено траен налог или друг начин на автоматско плаќање, значи проверете дали вашиот долг редовно се сервисира. Јас ги прашав во ЕВН Македонија, викам, чекајте, дали може јас да се јавам и да проверам до тогаш колку електрична енергија имам потрошено? Велат, не, тоа било многу тешко. Како е? Тоа е најбитно сега. Добар ден. А колку имам потрошена електрична енергија јас до 15-ти, 500 денари, чак исклучување бојлерот и готово, нема веќе. Ама не можел тоа така. Како ќе се направи, мислам, јас не знам. Можда ова се јавуваш, добар ден. Колку имам платено јас, колку имам потрошено струја за овој месец? Брцнеш во штекер, телефонот овамо го држиш, притисни еден и тие ќе ти кажат. Ова, значи, деца, не го пробувајте по дома, ова со штекерот, а ние одиме со представување на нашите играчи денеска. Добар ден за господинот Орде, госпоѓа Александра и господин Јордан Ѓорѓиев. Двајцата џентлмени се од Скопје и госпоѓата ни доаѓа од Штип. Добар ден, добре дојдовте. Добро не најдовте, нели? Наелектризирани позитивно, така? Да. Господине Орде, вие сте од Скопје, ни доаѓате? Од Илинден. Од Илинден? Тоа е тука, кај Куманово, како беше? Па, на кај Куманово. Илинден. Од кој Илинден е, значи? Дали е 1903-та Илинден или 45-та, која беше? Кој Илинден? Па, 45-та, не. 45-та повеќе врти натака, да. Не? Партизанскиот Илинден. Партизанскиот. Значи, не е комитскиот. Не е комитскиот. Плаќате редовно електрична енергија, штом сте тука? Значи? Плаќаме. Со траен налог или со траен налог. Со траен налог. Вие сте, ми рековте, пензионер, така? Пензионер. Пратеник, значи. Пратеник. Оди ваму, заврши ова, оди плати струја, иди до пазарче, купи патлиџан. Не, не одам за струја. Не? Па, со траен налог. Добро, за струја не е, за друга траен. А како, вие не сте пратеник, рековте дека сите ве слушаат по дома. Сите ме слушаат, да. Значи, вие сте претседател на собрание домашно, така? Да. На куќен совет. Како ве изгласа? Имаше борба, правевте митинзи? Им наредив како. И наредба. Е, диктатура, бе! Гледате диктатура во Илинден. Едно охрабрување за господинот Орде, повелете, ова е вашата среќна плочка. А пред вие да ја пуштите плочката, ние ќе ја представиме жири комисијата која што се грижи за регуларноста на ова извлекување. Жири комисијата составена од представник од Публицис, Ја пуштам. Представник од ЕВН Македонија, овој шармантен господин кој што тука седи, и госпоѓа која што е нотар и која што будно, со своето будно пенкало го следи ова извлекување. Пред малку прашав дали може јас да пуштам плочка за господинот, од нотарот ми беше забрането. Се селиме на другата страна, друга камера, вели вака, господинот сега игра за максимум вредносен ваучер од 100.000 денари, кој што може да го употреби за купување на енергетско ефикасни апарати. Господине, започнете сега! Дајте аплауз да го разбиеме редот да се расправа. Зошто преска таква изјава даде? Јас прашам, за колку ќе играте, вели? Јас не играм за 100.000 денари. Е, еве, 6.000 денари со да си ги трошите и употребите овој ваучер. Испраќаме со аплауз. 6000 денари. Ете, кој како си замислил желба. Повелете на вашето место од другата страна. Добар ден, добре дојдовте за госпоѓа Александра Цацкова од Штип, така? Да. Од Штип рековте дека нешто со книги се занимавате, како Да, беше? При Универзитетот Гоце Делчев во книжара. Во книжара, така? Да. Што доаѓаат најмногу, што бараат? Студентите скрипти. Скрипти. Скрипти, да. Не, скрипти. Значи учат младиве, добро. Учат, да, да. Кога ќе се женат, бе? Кога ќе прават деца? Три, четири, пет деца. Само учат, значи, каква е оваа држава? Сега за сега учат. Сега за сега Да, учат. Има време за се. Добро, што најмногу се учи таму? Кои скрипти се нај така издавани? Медицински факултет. Медицински факултет. Што, анатомија да погодам? Да. Најстрашно. Да. О, мајко. За колку играте вие денеска? Колку е среќата. Колку е среќата? Да. Ова ми се допаѓа. Еден аплауз за оваа изјава. И да видиме. Господјо Цацкова. Три, четири, тивко, сконцентрирано. Сега! А среќата вели 100.000 денари за господја Цацкова. Е, ова е тој хазардерски дух. Ова е, повелете, моите честитки. Фала. Моите искрени честитки. Ова е тој хазардерски дух. Јас дојдов да се забавувам, не дојдов да им ги земам парите на ЕВН Македонија. Не ве прашав и вас, господине Орде Николовски, зашто би го употребиле овој вредносен ваучер од 6000 денари? Имате нешто на ум да ви фали по дома? Па, не знам, ќе Не сте размислувале? Не ве препратија со таа мисла? Не, не, не. Не, добро. А, Александра? Не знам. Како не знаете? Ќе размислиме, Не, сега и нормално да не знаете за 100.000 денари што се да се Ќе се договориме. Уште електричен автомобил да имаше, така да се пази, комплетно електричен, на батерии. Добар ден за господинот Јордан Ѓорѓиев од Скопје. Добре дојдовте. Како се чувствувате овде вака позитивно, ние наелектризирани? Одлично. Одлично. Вие дали некогаш сте имале потреба да свртите на ЕВН, да ги прашате нешто, еве ова говорно сандвич? На пример, добар ден, добивте просториите на ЕВН Македонија, за монофазна струја притиснете 1, за трофазна притиснете 3. До сега не. До сега не, така? Плаќате струја, гледам, редовно, Редовно. сметка, штедите електрична енергија, верувам? Кој како? Кој како? Вие женет, брачен статус? Женет, да. Женет, така, со среќа нека ви е. Добро, се разбирам. Таза сте женет или? Не, 10 години. 10 години. А, па вие сте заказани, вие сте веќе 11. помирени со судбината. Што е најстрашно? Вели 10 години после, 11 му текна, леле жена. Кој ќе ја трпи сега? Значи, најстрашно е да и го заборавиш роденденот или годишнината. И, како она вицот, како да и го запамтиш роденденот? Како? Еднаш заборави го. Еднаш заборави го, ќе видиш после како ќе го памтиш, има месец дена унапред да се спремаш. Кој штеди повеќе, сопругата или вие електрична енергија? Тоа е нашата нова И двајцата. И двајцата помалку така и таман да се најдете. Да. Баш ми е драго. Еве вашата среќна плочка. Не ми кажавте кои се вашите прогнози вака, за колку играте? Ќе видиме. Повелете, ќе видиме. И ова ми се допаѓа. Јас сум дојден овде да се забавувам. Ќе видиме. Господинот инаку е стоматолог. Заборавив да представам преска. И сигурно да ве прашам на улица, ве стопира така на улица. Е, докторе, гле. Ара, да ли? Не ми пишува на чело дека сум стоматолог. А тие што ве знаат? Не. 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 Е, па тогаш да си ставите ова стоматолог. Стомаколог, ја што мислев дека е стомаколог. Одиме аплауз за господинот, да седеме оваа лоша енергија. Пу, пу, пу. Еве. Еве го вредносниот ваучер од 0 денари. Дојдете да видите, да се изверите, имаме неколку што се Па, падна. Ама он па падна. Што вели нотарот, дали е регуларна? Падна, значи малку под застана се двоумеш. 30, 100, 30, 100, а тоа што кажува? Тоа беше ова, Хипократ, како беше? Значи, пациентите се криете дека сте стоматолог, за да не ве стопираат така на улица. Моите честитки, вредносен ваучер од 30.000 денари. Лоша карма ова. Се крие стоматолог. Не сум стоматолог. Јас друго работам се занимавам. Тоа беше играта. Тука заврши играта, овој дел. Што се однесува до вредносните ваучери, значи добивме 6, 100.000 денари и 30.000 денари. Дали размислувавте на што би ги потрошиле? Така. Климата е едно. Едно нешто, ќе видиме уште што друго. Значи сега ако немате таа субтропска дома, вие сакате субполарна една. Е така. Но здрави нека ви е на сите, а ние одиме со излекување на следните тројца играчи за следното баксузно или среќно 13-то коло во ова извлекување, среќно поле на ЕВН Македонија. Ги извлекуваме, знаете, по електронски пат сите оние кои што во рок имаат платено електрична енергија. Само да го видиме графичкиот приказ. Пред малку, значи, имаме вкупен број на учесници 244.980 од потенцијални 800.000. Значи, секоја емисија кажам, овие се истите што плаќаат во рок, што плаќаат. Овие си се знаат. Само да ви кажам, значи, ова со уговорното сандаче, подоцна ќе завршам, да ги извлечеме, па ќе ви дораскажам, мислев дека не е подготвено. Значи, одиме старт на бројките сега, а стоп сега. Крива Паланка, Григор Прличев. Ќе се видиме со Крива Паланка за две недели. Одиме со следниот. Старт сега. И вели стоп. Скопје, Карпош, Франце Прешерн. Многу среќа, број 113 имаат или 119? 113 е така? 113, 13-ка. Е, овој 100.000 денари ќе добие. И уште еден играч, старт сега. А вели стоп сега. Радишани. Опа, двајца од Скопје, уште еден од внатрешноста, одлично, иста шема како денеска. И одиме со резервната клупа, доколку овие не може да ги сконтактираме. Имаме петтемина, еве ги овие петмина, кои што можеби ќе ги видиме во студио. Доколку нешто сте пропуштиле од овие сериски броеви, јас што ги викам, а тоа се всушност броеви на корисници кои што ги има на вашата сметка, а доколку сте ја пропуштиле емисијата денеска, гледајте ја репризата во недела или во Дневник или во Коха, во вторник ќе си купите и ќе го видите бројот на корисникот. Тоа сакам да ви кажам, кога ќе свртите на уговорното сандаче, треба да го внесете бројот на корисникот, тоест вашиот кориснички број од ЕВН Македонија. Тука е некаде крајот, користете ги услугите на ЕВН Македонија, имајте многу среќа наредниот пат, честитки за добитниците во ова издание и се гледаме за две недели. Чао! 6, 6, 6, 6, 6. 106, 106, 30, 30. Честитки, драго ми беше. Па повеќе среќа наредниот пат за вас. Се случи. Мислам, клима една веројатно ќе дојде у предвид, ќе видиме за остаток. Штедливи апарати, штедите ли електрична енергија? Да. Како? Како штедиме? Па се трудиме помалку да, колку е неопходно само да се. Ме побара на телефон, односно свекорот, бидејќи на него е струјата, негово име, го побара на телефон и бевме пријатно изненадени сите дома. Прво се двоумевме, но потоа прифативме. Па искрено, плазма телевизор, а другото не знам. Секој ќе си изрази желба, пошто има доволно за сите. Штедите ли електрична енергија? Штедим. Како? Може да ми објасните? Па имам сончева, речи го, панели. Имам на ваздух исто сончев панел. И со штедливи сијалици. Па сумата задоволен. Можеше подобро да биде, ама тоа е среќата. Освоив 6000. Не знам, сега не ми текнува што би направил со 6000, али ќе ги искористам нешто за сијалици, за штедливи, за такви работи.